da te pretere sam prvo posle doma kebla. Ma vrani se. Vrani, čekaj mi, svrti, svrti se prvo, da te pretere sam da ne nosiš oružje. Pa evo, tengalo. Fati po gore. Aha. Go. Go. It's the remix. Go. Go. Motherfuckers. Go. Go. Go shout it. It's Šo praviš, me? Šo praviš ti, me? Eve ti, na. Сега ти подпишав, куќава е твоја. Сега ти да се грижиш за неа. Не све веќе во куќава све пропадна од кога дојде. Да земеш ти да се грижиш за неа, еве ти документ. А? Куќата моја ли е сега, бе? Твоја е. Ајде. Стани сега и стај се од креветов да расчистам тука. Ајде. Стани да поприш тоа што ти реков, и звонче, и светло, и све. Шо се мешаш, ма ти? Шо се мешаш ти кога не е твоја куќа? Моја куќа, јас ако сакам че бреам, ако тука те трпам у моја куќа, хај бега тука и стани ми се развидиш. Добар ден, господин полици... Е, ај, добар. Е, шо направи сега? Кажи ми шо направи сега, блеко? Во едно смерна улица со колата пешки сум. Ама шо се нервира? Ама шо ме заставате сега, впрочем? Полека, полека. Брзо сам. Добар ден. Добар ден. Соба 206. Спрат втори, стан шести, господине. Како можем да ви помогнам? Јас сум тука да помагаме, бе, море, хеј. Имате дадено оглас дека си го губил куче. О, па тој мојата бела пудничка. Чија, само што искочив да ја мочкам доле. Му рекав, добар ден, имаме многу филком, чија, леле, каков господин. Од шести спрат. Кога гледа тука, мочката стои пудлата нема. И за него имаш распишувано награда, така? Господине, не само што ќе го е награда, тој ќе го... Да не најдовте случаја? Не, не, не сум го нашувал, него. Да ми дадеш 50% аванс, подидам да го барам. Така ме учил татко ми дека треба аванс да откажам дали ќе ми плати или не. Мочам. Тука најде ме пред мојата куќа да мочаш? А мене тук се дери начмиче ден? Ти најде пред таквата куќа да направиш? Ого, од кај идеш ме, батка? О, теник, од кај може да идам? Ајде да видам. А? Ајде, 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 ајде. Путала, ајде. Ајде, ајде. Гледаш синега? Гледаш у 10 сада, да не? На телевизија? На телевизија, која му учука една, видам? Ја не знам, учка, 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 учка! И после дојде овој еден со шести што и... Джон Вейн? Любе Бошковски, бе.